Јепа! Францускиот претседател Камрон со порака до македонските граѓани. Верувам, Le pute le parc, le pute Се надевам дека македонските граѓани ќе донесат правилна одлука. Le fute le pucan ici, octe le maison de feu le Charles de Gaulle ou le di chante le Paris, Montpellier, Skopje. Ou le fou de Prespa Shungelevu. И дека мудроста на граѓаните ќе излезе на површина. Да, ние бликаме од мудрост години наназад. Сето ова што ни се случува, тоа е стратегија, тоа е намерно. Значи, тоа е една мудрост длабока која што кај нас тлее, длабоко внатре. Ние намерно се доведовме до ова ситуација. Да, ние намерно се прцаме вака сиве овие години, та сини, та црвени, сето намерно. А? Ќе речиш, добро, ам заш заглавивме в кал до гуша? Намерно, намерно. Сето тоа е стратегија за да дојме до ова дереџе. Еве, гледаш како почнаја сите да идат, а веќе не молат да влезиме во Европска Унија. Еј, ама не се даваме. Пола свет дојде во Македонија да не убедви колку е тоа добро за нас да влезиме во Европска Унија. Мала промена треба да се изврши, што ништо толку страшно не е. Не, мало прекарче нешто и готово. Хај, тогаш се ќе е подобро, одма ќе влезиме во ЕУ, во НАТО, ќе ни купат нови патичиња, сладолед, лижавче, све. Ќе не частат на количиња, ќе се возиме со педалинка тогаш, се што треба. Сега Македонија е ко тинејџерка збунета, што не знаат на кој факултет да се запиши. Не знам, шо знам, све ми е некако конапнато, сите ми велет вака прај, така прај, веќе не знам кој пат да го фатам. И нормално целата ситуација ствара дома тензија и родителиве веќе едниот викат наваму, другиот наваму, веќе и тие сами не знаат кој пат да го фатат, зато морат сите тетки, стрини, вујни, роднини, комшивки да дојдат да ја убедат Македонија точно како треби да постапи. Не биди будала, мори. Не биди будала, оди терај понатаму. Овде шо? Шо ќе праиш, кажи ми. Кажи ми шо ќе праиш? Ќе останиш сама ко пукало, е, тоа ќе праиш. Шо ме гледаш, така е. Види ја другарка ти Балгарија. Цутит. Ова другава, види ја. Романија. Може не е средена топ, добро, признавам, окей. Ама секој петок нови хулахопки купи, ти кај си? Ќе речиш ништо не е, како не е? Секој петок нови хулахопки, шминки во боја, све. Средена. Не биди будала, терај Македонио, заш сега е шансата, после, аха, готово. Никој не ќе те врти. Види ги мори овие од Европа, ти нудат све. Та силикони, та фейслифтинзи, најубај, најубај. Таја не, сакала природна да си остани. Зашо ти е младоста? Сега да промениш име, тоа е ин, тоа е шемата. Не треби тоа северна да го сваќаш толку сериозно. Свати го ко уметничко име и готово. После цут ќе ти е.